Мерка притвор бара Јавното обвинителство Штип за убиецот кој ја уби својата мајка. Основното јавно обвинителство Штип донесе наредба за спроведување истражна постапка против едно лице, поради основано сомнение дека сторило кривично дело убиство, член 123, став 2, точка 2 од Кривичниот законик. Вчера во семејниот дом на улицата Страшо Пинџур во Штип, осомничениот 54-годишник при вршење семејно насилство ја лишил од живот сопствената мајка, родена во 1941 година. Делото го извршил по претходна вербална расправија под дејство на алкохол од 2,43 грам промили во крвта, но бил свесен за стореното. Откако со ловечки нож и нанел убодна рана во пределот на вратот, од која жртвата искрварила до смрт, настанот самиот го пријавил на телефонскиот број за итни случаи 112. Јавниот обвинител до судија на претходна постапка од Основниот суд во Штип достави предлог за определување мерка притвор за осомничениот.